Иако СД само најавија дека ќе ја прифатат резолуцијата на ВМРО ДПМНЕ за Бугарија, таква каква што е, за нивниот коалициски партнер ДУИ не е прифатлива во сегашната форма. ДУИ смета дека националниот идентитет и јазик не се предмет за дискусија и партиско пазарење. На денешната средба со пратениците од ВМРО ДПМНЕ, интегративците укажале дека потребна е преформулација и осогласување на текстот на резолуцијата, без да конкретизираат што за нив е спорно. Оцениме дека е потребно усогласување на текстот на резолуцијата помеѓу сите парламентарни политички партии и да се осигуриме дека тоа не му наштетува на нашето чекорење кон Европската Унија. Сметаме дека за толку време колку што и сме имале, дека можеме да дојдеме и по добри формулации. Алијанса за албанците и Алтернатива дополнително ќе се произнесат за резолуцијата, откако за неа ќе дискутираат партиските тела. Од Алијанса за албанците бараат владеачките СДСМ и ДУИ да го усогласат ставот за резолуцијата. Кој е проблемот? Значи, ние имавме да можеме да го слушаме и ставот на министерот за надворешни работи Бујар Османи, кој што рече дека оваа резолуција му штети на меѓународните тенденции на Република Македонија. Меѓутоа исто така имавме изјава и на координаторот на предничка група на СДСМ, господин Костадинов, кој вели дека ова резолуција е добра. Сега, нормално, логично би било дека и од партиите на власт да има еден заеднички став. Освен со Алијанса, Алтернатива и ДУИ, пратениците на ВМРО ДПМНЕ е во потрага по консензус за нацрт резолуцијата за дефинирање на македонските црвени линии во спорот со Бугарија, денеска се сретнаа и со Левица и Беса. Координаторот на пратеничката група на ВМРО ДПМНЕ Мицевски вели добро е што има расположение за разговор. Ке чекаат повратни одговори по партиските консултации за усогласување на текстот. Го побараа како барање ДУИ на самата средба, да видиме што е тоа што би можело да биде текст на подобрување. Морам да спомнам дека не разговаравме со Социјалдемократскиот сојуз за тоа што вчера се изјаснија дека го прифаќаат текстот каков што е, иако денеска побаравме доколку сакаат средба да имаат по оваа тема заедно со нас. Очекуваме да видиме што е тоа што ќе опратат другите пратенички групи, односно партии, како текст за подобрување на самата резолуција. Средба меѓу ВМРО ДПМНЕ и СДСМ за резолуцијата допрва ќе се договара.